Дами и господа, за неколку секунди ќе започне новата епизода на телевизиската серија Досие Скопје. Ве молиме да ги исклучите вашите мобилни телефони, да ги изгаснете цигарите и да останете врзани на вашите седишта. Европа во 40-тите. Од земјата на тевтонските рицари, новиот светски поредок започнува како вирус да ги освојува европските држави. Големите кралства паѓаат под пруските тенкови. Светот се дели на два големи воени сојуза. Скопјани мора да се определат за еден од нив. Вечерва, од загубените архиви на Третиот Рајх, од мемливите фунски записи на Лени фон Рифенштал, од тајните подруми на Волчијата јама, Досие Скопје ви ја презентира конечната вистина за деновите на светската војна во градот крај Вардар. Да. Нешто да кажам. На 6 април започна војната, нели? Нели, овие... Тоа е историска веќе работа. Нели, отиде Кнез Павле у Германија и таму се приключи кон тој пактот, како се викаше, нели? Се појавиле големи групи на демонстрации, кога се разбра дека кралот потпишал пакт со Германија. И сега тука некој, што никој пат не војувале, што никој пат не се знаело што е војна, рипнала и... Се дигна народот. Народот се дигна и цела Југославија. Белград, Скопје, секаде. Хочемо рат, нечемо пакт. Хочемо рат, нечемо пакт и така. Уствари тоа беше заслугата на тие скоеси, на тие комунисти тука шо беа. Сите викале дека сакаат војна. Во сушност, кога дојде до војна, сите се спасивме. И, значи, преврат. Е, тоа, нели, Хитлер не можеше да го издржи и удри на Југославија. Аре, ich beginne mit den Ausführungen der Weisung Nummer 25. Wir ziehen gegen Jugoslavien. И почне бомбардување. Узбуна и почне бомбардување. Никој не се надеваше и кога свираа сирените, никој не се надеваше дека ќе дојде до бомб. Бомбардување почна. Почна на далетат овие штуки, авиони. И народ бега. Бегава, народ бегава. Некој паркон, некој водно. Се криева се оно дело. Две губи паднава. На площад тука мам се подоле. Две-три у Вардар. Три надоле нека онаква е у неделата. И почнава да паѓаат у Вардар бомби и се дига вода, не знам колку вис нагоре.
Ние сме се криели под крейки, под маси, кой, кай, ке, най-де. Имаше вести на покотници и с обелината падят три бомби в нашата куча. И тук деде ми погиня, 40 души тук останава мъртви. Той ден ке го запамета ми по това, що тогаш пръв път видов леш на една убиена жена. Видов изтурени банкноти от 1000 динари от една полуотворена ташна на улицата. Луѓето обезпаметени од настанот. Поминува покрај таа ташна, не забележувајќи ги парите. Купови пари. И му викам ја на тој еден, ничо Србин беше од Балјава. Ничо еден Тошо беше тројто. Ајде да земе, викам, да узнеме пари. Шта ќе нам тоа неќе више да иде? Нашиот дивизион беше горе у Кале. Кога се бомбардираше Петровац, ја бев на телефон, бидејќи имам слушалки. И слушав, ја му вика тој, звони одма тој од Петровац. Вика, немци бомбардир, ала пустили бомбоне у Петровац. А ја, пошто сум почакал, па сум знаел што е бомбони, знаеш. Имав 20 и седува да ја плана, сите не ги запалива. Ја бе фавијатика тоа. Ова за посто, не ги запалива. И вика, дајте узбуну. И ја уклучувам чепот на команата, тама слушки димам, му вика, дај узбуну. Вика, бомбардирано е, вика Петровац. Таму авионите, не знам што им направиле. Парам паче. 9 месец ме те бега, а пуша, како оси. Едината ја дуна, што се е ова? Победоносната германска војска започна разгромяването на Југославија и Гърция. Още призори на летището при село Петрово край Скопје бяха унищожени и опожарени 26 югославски бомбардировачни самолети. Момента на германската бомбардировка сръбските летци голяеха във военния клуб в Скопје, който също бе засегнат от германските бомби. Und deinen Glück.